до каде изградбата на новата црква. Трипати советникот Горан Јовановски ги повтори прашањата барајќи отчет од ЕУ тарифи. Тој е координатор на групата советници од ВМРО ДПМН во Тетово, владиниот коалициски партнер на ДУИ. Јовановски вели дека се служи со тие методи бидејќи градоначалничката ТУ тарифи избегнува да одговори. Мислам дека овде во моментот на оваа седница, пред да почнеме со одлучките, градоначалникот е присутен и мислам дека треба да ни одговори на неколку прашања што ние ги поставиме и јас како координатор ги обрасложив. Па би ги повторил. Сепак ние сме коалиција, ВМРО ДПМН и ДУИ, и сепак граѓаните не гласа за да видиме во овој состав овде, сите партии. Сепак треба да имаат предност за било какви работи што се случува во нашиот град, до каде се реализирани и дали ќе се реализираат. Па би сакал градоначалникот на општина Тетово, Теута Арифи, да ни објасни од оваа говорница, на оваа седница, ако е во можност. Но градоначалничката Арифи, пред да одговори директно на прашањето од коалицијскиот партнер, реши да се послужи со неколку поговорки. И сакам да кажам дека нема да навлезам во политичка дискусија овде, поради фактот што мислам дека јас и ние не треба да водиме политичка дискусија, водена од старата латинска поговорка дека нашите политички нивоа се различни, и водени од концептот што е многу стар, кој вели дека аквила нон каптат мускат, сватете го како што сакате, дека орелот не фаќа комарци, така да не можеме да го дискутираме и не можеме да влеземе во политичка заедничка дискусија. Но за прашања кои се поврзани со граѓаните, дефинитивно дека да. Јовановски всушност бара поголема транспарентност во работата на општината. За таа цел и тој се послужи со народните умотворби. Ние како коалиционен партнер, ВМРО, ДПМН и ДУИ, имаме коалиционен договор, локален, каде што она мора тој договор да биде како градоначалник, да го свати, значи, како градоначалник, за да може да го свари за сите граѓани на Тетово, не само за нас како политичка партија. А за незиниот афоризам дека орелот не брка комарци, никогаш не бркал, пошто не можел никогаш да ги фати. А сите знаеме дека сега во светот има зика и маларија, па ако комарецот го поцне, ко касте орелот, многу тешко него ќе му биде околу на комарецот. Ви благодарам. На прашањето како овие препокувања ќе влијаат на владината коалиција, ТУ тарифи смета дека не треба да се прави споредба меѓу партнерство на централно и локално ниво. Тоа се прашања за политичка дебата на повисоко ниво отколку нивото на Советот на Општина Тетово. Прашањето од советниците од ВМРО ДПМН се однесува на водата за пиење во Тетово, на црквата во стариот дел од градот, православните гробишта, улиците на градот, како и горливата тема за депонијата на влезот од Тетово. Пред неколку недели Арифи беше критикувана и од лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски за, како што изјави тој, неисполнување на обврските околу обештетување на семејствата кои претрпеа штета од ланската поплава во Шипковица. Но Арифи не премолчи и новие критики, порачувајќи му на Груевски да испрати пари наместо да ги троши за споменици во центарот на Скопје.